Во организација на граѓанската иницијатива Сапорт Кочани, синоќа во Центарот за култура Бели Мугри се одржа хуманитарна аукција. На аукцијата беа изложени 60 уметнички дела од вкупно 140 понудени. Од Сапорт Кочани информираа дека се собрани над 1,8 милиони денари или околу 30.000 евра, средства кои ќе бидат распределени за помош на сите засегнати од трагедијата во дискотеката Пулс. Никогаш да не се соберевме, да собираме финансиски средства за да помогнеме на ваков начин. Камо уметноста, сликарството да не споеше на поинаков начин. Но секоја подадена рака во овој хуман настан за нас значеше многу. Благодарение на сите волонтерите и учениците од школата за цртање и сликање, волонтерите кои се вклучија во организацијата, настанот дојде до степен на сериозност и мислам дека ова е само почеток на еден пат на собирање на средства кои што долгорочно ќе им се потребни на сите засегнати од овој пожар. Процесот беше динамичен, со повеќекратно наддавање за најголемиот број дела, а за дел од нив беа понудени и по неколку десетици илјади денари. На настанот присуствуваа претседателката Гордана Силјановска Давкова, како и бројни стопанственици, уметници и граѓани. Во знак на почит кон загинатите, на 4 мај ќе се одржи велосипедска тура по стариот пат од Кочани до Штип и назад, во должина од 62 километри, колку што млади животи згаснаа како последица на пожарот на 16 март. За Сител, Трајан Ристовски.